Добар ден, ученици! Во оваа видеолекција ќе разговараме за правилата и прописите на движење во сообраќајот и ќе ги научиме малку повеќе сообраќајните знаци. Целите на денешната лекција е да научиме и запомниме, да ги прошириме знаењата и умењата за безбедно движење во сообраќајот, да развиваме култура на однесување во сообраќајот и да го научиме значењето на сообраќајните знаци. За да бидеме безбедни во сообраќајот, треба да ги научиме и да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи. И ние како пешаци и возачите во своите автомобили мора да ги почитуваат правилата во сообраќајот да постои безбедност. Пешачкиот премин или зебра е обележано место на улиците каде што пешаците ја преминуваат улицата. Таа е обележена со бела боја и со соодветен сообраќаен знак за известување. Возачите кога ќе го здогледаат овој знак, мора предпазливо внимателно да возат, бидејќи можат да најдат на пешаци. Тротоарот е дел од улицата каде што се движат пешаците. На улици каде што не постои тротоар, пешаците треба да се движат од левата страна на патот. Крстосница е место каде се вкрстуваат улиците. Крстосницата може да биде регулирана и нерегулирана. Регулирана крстосница се регулира на три начини. Со сообраќаен семафор, сообраќаен полицаец и сообраќаен знак. Семафорот го регулира движењето на пешаците и на возилата. Светлосната сигнализација мора да ја почитуваат возачите на возилата и пешаците. Постојат два вида на семафори. Семафор за пешаци и семафор за автомобили. Семафорот за автомобили е составен од три светла: црвено, жолто и зелено. Црвеното светло се наоѓа најгоре на секој семафор. Тоа значи запирање на автомобилите. Жолтото се наоѓа помеѓу црвеното и зеленото светло. Означува припрема. И зеленото светло се наоѓа најдолу на семафорот и значи поаѓање. Еве ги на слика се представени семафорите, црвено, жолто и зелено светло и додатниот семафор за пешаци. Доколку семафорите не работат на регулираната крстосница, доаѓа сообраќаен полицаец кој со конкретни движења го управува сообраќајот. И возачите и пешаците. Сообраќајните знаци се знаци на патиштата. Тие се исти на секаде во целиот свет. На крстосница сообраќајот може да биде регулиран со сообраќајни знаци. Доколку на семафорот е вклучено жолто трепкаво светло или семафорот е исклучен, редоследот на поминување во крстосница се одредува врз основа на поставените сообраќајни знаци. Овде на сликата ни е представена нерегулирана крстосница. Нема ниту семафори, ниту сообраќајни знаци, ниту сообраќаен полицаец. Првенство на минување имаат возилата што доаѓаат од десната страна на возачот. Постои хоризонтална и вертикална сигнализација. Хоризонтална сигнализација, пешачкиот премин, полните линии, испрекинатите линии на улиците, полните бели стрелки обележани на улиците. Значи сите знаци што се обележани на самите улици, што се насликани, нацртани, спаѓаат во хоризонтална сигнализација.
Во вертикална сигнализација спаѓаат сообраќајните знаци и светлосниот семафор. Сообраќајните знаци се поделени во три групи. Знаци за опасност, знаци за известување и знаци за забрана. Триаголните сообраќајни знаци означуваат опасност, кружните – забрана, а четириаголните означуваат известување. Кога говориме за знаците за опасност, внимавај, деца на патот. Возачите мора да внимаваат. Внимавај, велосипедисти на патот. Внимавај, лизгав пат. Наидување на сообраќајни светлосни знаци. Работа на патот и стеснување на патот. Во знаци за забрана или наред. Првенство на минување на возилата од спротивната насока. Забрана за сообраќај на камиони. Забрането фотографирање. Забрането запирање и паркирање на возилата. Забрането движење на возилата во двете насоки. Забрането движење на возилата во една насока. Забрана за движење на велосипедисти. Забрана за движење на пешаци. Овие сообраќајни знаци ни означуваат знаци за известување. Првенство на минување во однос на возилата од спротивната насока. Обележан пешачки премин. Обележан премин за велосипедска патека. Деца на патот. Подземен или надземен пешачки премин. Пат со еднонасочен сообраќај. Исто така пат со еднонасочен сообраќај и пат со првенство на минување. Вие дома може да нацртате други знаци, кои то обкружуваат или пак си ги сретнал на патот. Ви благодарам што ја следевте оваа видеолекција и се надевам дека ги научивме, ги запомнивме целите на часот. До гледање.